Почитувани, трудот, напорната работа и чесниот пристап вродуваат со плод. Македонија на чекор до потпишување историски трговски договор со стратешкиот партнер и најмоќната економија во светот, Соединетите Американски Држави. По затварањето на постмониторинг дијалогот со Советот на Европа по цели 26 години, доцна синоќа, Белата куќа објави заедничка изјава помеѓу САД и Македонија за реципрочна трговија. Оваа изјава претставува јасен сигнал за продлабочување на стратешкото партнерство и потврда за силната поддршка што Македонија ја ужива од САД и со ова се прави значаен исчекор во економската соработка, но и го трасира патот за сеопфатен договор за тарифи не повисоки од 15%, а за одредени производи и 0%. Суштината на овој дипломатски успех на македонската влада е што ќе се идентификуваат производи кои што ќе добијат до 0% реципрочна тарифа, што значи за дел од клучните индустрии и производи, царинските тарифи ќе се намалат до нула. Оваа заедничка изјава на македонските компании им обезбедува конкурентска предност, јасна регулаторна рамка, поголема предвидливост и посилна позиција на еден од најголемите пазари на светот. Втората клучна придобивка е што со овој поволен економски договор во овие непредвидливи глобални времиња се зачувани илјадници работни места, а истовремено се праќа регионален и меѓународен сигнал за политичката и економската стабилност на нашите односи со официјален Вашингтон. Договорот ќе ги зајакне нашите трговски односи, ќе ги поддржи заедничките стратешки интереси, ќе го промовира економскиот раст и ќе го продлабочи нашето трансатлантско партнерство. Ваквата билатерална соработка со најсилната светска економија е многу вредна препорака за привлекување на нови инвестиции во Македонија. Со овој документ, неоснованите тези и критики на СДС дека македонската влада е изолирана, дека нема никаков план, проценка, насока, паѓаат во вода. Целта на владата е јасна: повеќе извоз, повеќе инвестиции и повеќе добро платени работни места дома. Ви благодарам.